break is for the. Quarantine break, quarantine break, Колезете си, али? Колко попче там? Какво попче принагляш от тия папашка? Три гроша, брат, на три! Майката, отма сакаш да се сбогатиш! Гуска ги купам за 2,5 гроша! Е, дай да купиш гуска, бе, бъде да ги гасиш! Ай, оди да купиш! Дай да купиш! Дай да купиш! Дай да купиш! Ако не! Ниси спода! Araba satın almak istiyorsun ucuz ha? Ha? Ne reçin? Sakaş kola hepsine de kupuş. Koy. Şu çeviye kola ne sun koyun da bu kopram. Sen de burada si poçin alın. Haydi siktir buradan. Sağ git. Egen kafaya ne oldu olmana ise. Tuka niye zor mu? Hadi. Siktir o Tuka. Tut. Yani. Sırkı ne piyan niçin işte. Ти се почам по за най-добре. Ми го изгорем, аз ти го чигам. Се боя не че ще е. Ай, сестри, злажни! Кажи старо, ново нещо има, не? Како не имам, мори, па не си ти кажувала. Кажи, мори. Дойде Абер от Битола. Дойде Абер, е так са ли? Она, бе, глестана, како се викаше. Во Кресија е так са ли, кај кожуаро ангеле, за сина му неделка. За неделка ли, мори, за ти шлепеник, леле, сирота, тешко не иде. Ама, ако мори, тешко не иде. Тешко не му, мори. Зошто? Па, знаеш, во Кресија како е? Но, гузле, стара, а! Кој шо чини таа саде? Врт, да се ме војте! Врт, врт, спирајте суда! Речение, писание, се срозерели, да не накапиш, ти ги попуте си пазува, кој вика се раја да е! Ајде, лепче, лепче, ајде, тази! Аджија, ајде се кула. Чекај бре, тргај бре мизете бре, ама бре. Тргај мора кај. Абе че ме умриш, Аджија. Да го најдемо на нерали вајко. Галимена. Бърен, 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 види си, да да дај. Много оба. Много оба. Много. Ете, пръстенови. Сакаш други дърденови, видиш? Влезеш на нутра. Ако влезеш, покажи си. И так. Слушай. Абе, гледай, вам, вам гледай, ей, вам. Абе, за задният таузата нека му ваше ти влезе. Прибери си то ушите. Немате собери во кадроно. Тебе не плаши се да му го опрем, не боли. Ајде. Ама, собукај, пајстори. Не да ли гајле, нема ли да сетиш. Ама, полека бе, пајстори. Наточи го то бричот, ме одражим да му го опрам. Ајде да го натучам, ајде. Наточи ти ја. Шкрапе, ако шкрапаш да му го опрам, што тук ме матка, ши имам иде да работи, ми се брз, ајде. И да се развериме, плајчам со јајца, кој што се договори, а? Да не излези после ова она. Ако видим уносим 4 јајца сеја, 4 кој ќе го зивам кадрот, а? Ја не бујрум до пазар, а? Да, маме кадрот, и така ништо за ручек нема. Кој ќе мудра ме го пржи и не за мене. Ајде, тогај побрзо, ајде. Ајде, ајде. Ама, што туку? Ме мериш ме мајстори од сите страни, иначе ме купуваш да му се сневиди, а? Ајде, брзни малце, а? Ти се брза? А? Ми јас имам и готови кадра. Еве, имам готови кадра, избери си кое сакаш. Ха, ајде, пора. Ајде, да видам, ајде. Иде, не бази! Иде! О, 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 малце! Мајстори, нешо, мака би падна на срце. Абе, не мрде, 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 не мрде,
Ова? Ова? А мамбе на јубата храна иде. Од сите друзи кадрати тупа на јубата. Па, колку, а? Јајца? Е, јајца, де се договоривме, нема мрдајне тука, а? Слушай, вака кој што те гледам, 6. 5. Ајде, дај други тика, ајде, здрави, жив да си и остари ми се здрави, ајде. Јајца, бе, хе-хе. Едно, две, три, чечери, прости ми, ајде, и остани се здрави, ајде. Бај, ајде, се здрави да си јаш. Ајде, здрави, жив. Ајде. О, чекай. О. О. Е, на здрави. Ето така. Готово. Ох, стой! Ох! Ех, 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 ех! Пари, бре, плайчене, море! Ха-ха! Бегай, бегай! Че ти го тргни целе бричо, ко на јагне сугаре! Ај ти! Целе! Иди, мамо, да пржиме! Шо да пржиме? Јајце, шо да пржиме! Кој јајце, бре, тоа јајца ли се? Не гледа, смутки се, диве! Кој смутки? Лацкаат ко замрзнат! Ајде! Шо? Дршо ли да... Шо да држа? Чекай да скрши. Ајде, крши. Еј! Еј, народе! Чуј и почуј! Тие шо има? Овци и магарина, којни прчој! Да ги донесите утре рано са бајле. Колку рано? Во 12 сато. Ај, мајката! Ем са бајлем 12. Се става жекција. Добре. Жекција. А тие ж имате кокошки, петли, гуски и пајки. Така. Ги донесите и нив. Че му се сеќа кридета да ти не са јајцата дома. Браджаур, бе! Шо има? Аман чао, шефенди! Кабајет ли ја сум? Браджаур, бе, царата, бра! Сеја тебе фрлам во зандано и таму да скапиш и коската, и главите! Аман чао, шефенди, прај себе! Пушти ме кутра, там и мајка че ме чека, не сум од уфе! Од кај си бе, Ајван? Од Прилеп, чао, шефенди! Ами, задошло дури од Прилеп, бе, дато мајмун да крадело сомун во солун, а? Сеја вадам кубуро и... Ама чао, шефенди, каков кубур? Бев гладен, но се почна да ми се треса снага да папсува. А, Джианкула, ти ми ја спрети оваа кошница. Чеки бе, шо кажеш бе, Ајван? Ти бидиш Аджија Ајкула? Ем Аджија, ем крадело сомун во солун. Ти шајтан бе, а не Аджија. Со какво ум, бре, домус крадело на белоден, а? Со какво ум, ефенди? Немој да го вртиш! Еден ум имаше тоа и за лете и за зиме, со какво ум и тоа... Пеки, пеки! Ако сакаш крутулиш, платиш ге за таа 10 алкани. Он, алкан! Сега ќе го бројам до беш, до пет, после вадам кубура и кък! Им! Ити! Ип! Аман! Аман чао, шефенди! Јас сум сад еден сиромав човек, момо, кај Джанко, а почеки тој да дојде, че ти плати. Нема чекиш бе, нема чекиш бе! Хајман! Ако сакаш куртулиш, платиш кесата. Ол, ол, пан! Дорт! Ама не, феди, каков, каков дорт, каков зорт! Димам јас 10 алтани, се прам ли резил на старост да крадам и шо крадам леп? А како дошло до солун без кашена пара бе, Ајван? Како дошло? Мислиш ти, јас се прашувам, али че дојдам, али не? Ме довлечка Цревана да му се влечкаат моја стопа на Джианкул. Мене да ме прашува шефенди не мрдно од мојот прилеп.
Таму никош не останува со празен стомак, овде сум мртав главе. Му е ступа на Джанкула, ефенди, еден нечек. Нечек, нечек, Цици е еден титис, еден скржанец, абе, ваков е, го нема на веку. Голем зијање шо е гази земја. О, Аджи, помагај, брате. Овој некар сака да ми го трни кубуро, ако не му даде се талтани. Забадијава, никој никому не му го трга кубуро, едно. Друго, никој никому за ништо не му бара десет алтани. Шо велја си набрал, шо пак кози бра, шлак? Чабаджи! Ефенди, крадел овој солунски вранджула. Господи, господи, шо ме најде. Аджија, зар че мостеш на овега да прави со мене шо сака, Аджија? Види му го саде кубор, Аджија! Види му го, Аджиро! Че ми го пресече гркијано пред крк, да речам, Аджија! Там си си го барал. Шом ти вајча раката? Си го скопивај во зондоната. Че те врват, ако не ти го врли ефендијава кубуру објаскуле. Таму кости часпеш. Як си секула? По-добро ќе биди за тебе, ефендијава, да не те врла во објаскуле. Туку веднаш да ти го тргне кубуру. Бро, нема долго да се мачиш. Како не? Ефенди! Бум! Чорбаджи! Мојов момок те моли да не го врлаш во објаскуле. Туку веднаш да му го тргнеш кубуру. Чорбаджи. Како бре? Остани ми со здравије, секула, со добро. Ајде бре. Ајде бре, петпари ми. Ајде бре. Сус бре. Ајде ван. Ајде. Ајде сега да останиш. Кога? Ваму ќе го идиш? Не, нема иќи. Клечи го тука. Клечи го. Сега тука ќе го мижиш? А јас си го бројам до крај. Иди! Ич! Чубо бил рајо, бре! Бре, жив сум, луѓе! Жив сум? Да? Жив сум! Ај! Ама, бре, а бре, си отиде ли, бре? Кој? Тој, бре, со кубуро. А, тој со кубуро? А, си отиде. А. Не те закла, човеку. Иво Лисов. Сповај ти, господе. А бре, ти, брачето, кај че си? Јас? А. Комшија сум ти, море. Од Маријово сум, од Градешница. Ја! Од селото на Пео Маријојцу си? Од него то село сум, ами ти Пео го знаеш? Вака сме со пе. Море, мајка. А бре, ачи, а бре, шо ми напре, бре, шо ми остај со нега, бре? Добро, бе, Луиджи, ами, шо ампа е ватило та сте дошле дори ваму во селото? Ампи, ампи, големи синко, ампи. За ампа прашај ме мене, за малу, оној со кубурот. А бре, убо ми велеше мајка ми Софија. Сине, не вајче се во исто оро са Джианкува. Тако, тама кер ни било, ни ќе биди. А бре, крвта со бубајчки ти ја пие. Јас сум целио за таа жене, тој кука да кукниш, да пукниш. Син ми алтаните ме гизеде, ти душава ми ја земаш. Пукни бре, срце да не пукниш. Пријателе, бидам, обрати ме, али познаваш ти некого овде во Солунов? Али познавам во Солунов. Ами јас овде ка знам многу луѓе. Ама, не знам вие кој човек го барате. Абе, браче, да се напијаме, да се накркаме троа. Белкиот ист вилаец, ме мајга, да... Доста, бре, со тоа твое јадење и пијење не смедоше оде да локаме. Ами оне не ранимај ко да го најме. Да, седи таму! Седи таму да те нема. Не може човек од тебе муабе да си направи. Пријателе. Бојдам че, браче. По братим. Те гледамо ти добар човек си. Белки срејчата ми те донеси. Сакам малку да помуабетиме со тебе. Син ми, бре, синко, ме запусти. 5000 алтани мизеден. 5000 алтани? 5000 алтани! Абе, 5000 алтани? 5000 алтани! 5000 алтани!
ми то немачкина кашлица, бе, пет... Комачкина кашлица, 5000 алтани, ала го голтнала, господи боже. Мо, решо ти направо. Ти, ти те запустил. Е, Аджија, е, Аджија, зему му на човека парите, а бе, код душата на каде си му ја взел. Ме зацрни, пријател, а ја сирома шол прам, а му верував. Сад него си го имав, син, единец, си се крстев во него. А, таков син, да го немаш порно. Залак да е лакат, че го земиш и го голкнеш. Мумре. Батали го. Мумре, пријателе, жив мумре. Ах, ја штракнат. 5000 алтани му дадо на еден аджами на кого чавка умот му виспила. Чорбаджи, ич не бидува. Не бидува. Ич не бидува на дете толку пари да му се да. Ами ја шуте, ја послушав мајка му. Дај му на детето паричка да брка трговија, да се вешти. Вештер ти душата да му ја валат. Зедал тинге му наброје 5000 алтани. Ама јас бе, пријателе, си го прати по трговија, во Скопје, во Штип, во Битола. А тој дошол дури ваму дженем, ороспи да брка, без берике челат. Си виде паричка во джебот, па утри на лудости се пушти, шо се вели, кош дребе без оглавник, и на место во Скопје, во Битола, во Штип, дошол дури ваму, во со... Леле, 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 кој не би се расипал во овие убајни, види, види, пријателе. Аджија, да не си нарасиш очите, а? Ти да знаеш, овие градски не се ветрат волков. Абе, че ти за сосопинци, маме ту, мами, но че ти вас плача. Ми рекоја дека на вакви ги пропусал парите, бос потрнија да пуса, па дојдов ако може нешто да кутува. А да те прашам, Аджи Елева, ти, како се вика син ти, да знам и јас да го барам? Санде му е името. Санде. Сина, шушукавте ли вие таму? Санде. Јас умирам од глата, вие бла, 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 бла. А ши ти рече му умриш, Аджи, ке ме земиш на душка. Се разјадов кромит кој некао леука, нос. Коленка глувана, па ти живото да ти бам. А трај ти таму лапни кандило. Нос, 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 нос. Е, Аджија, овде. Овде? Абре, не таму да му го прам. Овде. Севезден се врти еден ваш прилепчанец. Так. Севезден. Абе, облечен е во свила, срма, кадифе. И ко че оди вака, ко че оди, како паун. Многу голем курнас. И да видиш како женско е. Женско? Да. Не е женско, мое е машко. Така се облекува како женско. И се вика Цанде. Цанде. Ефенди Цанде. Се зборува дека татко му бил прилепски чорбаджија, на злато на алтани лежал и се викал Аджианкула. На колку години? А, Аджианкула? Остај го Јанкула, тој и Цанде. Се роди? А, за Цанде? Умре магарето на Митрета. Вака. Цанде ќе да има... Вамо си таму си ти реко ми рече 21, тука е на каја. Тој е! Аха, аха. Е, тој е! Ти реко ми рече шуш муш на 22? Тој е! Че му добам една од мене... Доста, тој е! Ефенди Цанде, море мочко, мрсулко, а рамија е тој. Еј, секула бе, а бе кај лапаш муви, го најдов не крвопиецо. Аджи, а 23 ке. Ако ти ја опнам, една 25 ќе ти дам. А каде... Каде живе и тој ефендијата? А, ефенди Цанде? Е, тој овде живе. Е, се, ја че го закола. Се душата луѓе со раце, че му ја вадам. Ама, Аджијан, овде живе и неговата љубовница. Првата ченгија во Солунов. Љубовница? Аха. Е, најарно ќе биде, Аджијан, овде да го почекаме и да видиш али е тој, али не е тој. Тој е. Тој е. Е, ако е тој, ами сега му е мајката, да му влезе в гостилница и увод да се изнајадиме. А, устато, да ми ти се послаци бачен човек на место си бил, а лада ти млекцето што си го цицал, да ми ти е жива таа мајка што ми те родила. Умен и чесен човек ни прати Господ Аджија да го поризаме, да влеземе в гостилница. Глеј, глеј Аджија, како мириса. На мискојна, о-о-о. Добре, аз глата не си е знам кај е, ти само на јадење мислиш да пукниш, да кукниш. Дури не го нам тоја рамија, че го нам. Че го нам и душичката, че му ја вадам. Пријателе, а како се викаше ти, лебати? Јас? Да. Дела сега. Оти вака ме врашуваш. Абе, Чорбаджи, Пео ме викаш. Ти си? Пео Мариовецот. Пео! Ами многу сум слушал за тебе, бре, баце Пео. Сум те видел во Ано на една рака газевци. Сум бил таму, Чорбаджи. Јас, Чорбаджи, сум многу шетан човек. Многу сум шетан.
Не веруваш? Абе, три пати сум бил во Битола. Ја! Еднаш на малце ќе појам, дури наверош ќе појдам. Брате, како Господ е молам. Не оставај не сами во ова кошница. Море, без тебе пет пари ќе ми биде јало. Ќе си изгубиме во ова салунот. Ајде, земај го куферот, секула тргај по мене. Да ни поможиш, пријателе, поможи ми. Ќе ви поможа, маджија, да му го оправам. Луѓе сме, назиша се вели. Пријапчани пусто. Слушай, аджија, е сега вие вака. Вие ќе ме почекате овде во Ано. Ќе те почекам. Ќе преспијате и после ќе бркаме работа. Само. Морам јас сега ќе ме пуштиш да свршам некој работа, слуга сум пустото. И јас шом ќе мом ќе дам. Ама, така? Ео, брате, не оставај, не да ни поможе. Ајде, секој. Ајде, ајде, да касни ме троа. Е, Пео, Пео. Што беше? Што су тваши ве? Седи така нас. Седи. Тиле што си. Мае, што? Тиле што си баш. Тука така каба, така. Што толку мерах во мене? Ајде. За кадро тоа, за кадро. А, сети. Слушай, што ти го брасуваш ти мене? О! Е, Пео, ти падна секирата во медо што сте вели. Еве го. Аджијанкула дошол во Солун да му иземи алтаните на сина си. На Ефенди Цанде, Курназо Цанде, Ербапо Цанде, аве се растури од Курназлаци. Ама ќе го видам сега до кога. Е, сега, ко ќе го подбери татко му Аджијанкула, пари аш. Она че ги ченофатине че му и чупни клоците, голевци таја не ичи. И после че му настапиме јас и мојот јашарбек. За него че види Фатиме, разбирај се. А за мене, за мене че види пандето, леле, леле, тиле, томите. Абе, шо туку се муташ како мачка пред рај женове како у мене? Абе, на осе имаше таја. Осе, бе. Беа, нерде си ме, Беа! Беа! Беа, бе, каде беше? Еј, јашар, бе, глеле како е пијан, мати маскара. Абе, Беа! Беа! Ај, Беа! Брм! Тука ја беше ти, а? Тука, тука си. А, Беа, Беа, ајде, викнише тој целе, Бервео целе, свирише Фатиме, ајде! Хеки! Ајде, Беа! Беа. Цели! Цели! Ајде, става инструментите! Цели! Ей! Бе, чекам! Шо си ми вакам дел? Брајче, ја по... зачитував дујче, но бе... Абе, реци многу... Абе, вака плашише Фатиме? Аха, сега! Ајде, скинише ова! Чекам! Земише тамбура, свирише Фатиме, ајде! Сега, чекам! Ајде, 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 Ей, шо сега, да жила, шо сега да ти кажам? Ма, чекай, шо сега да... Абе, дуйчанот! Абе, много глупци, бе! Кај ти, бе? Кака е мено? Откраде толку глупци, бе? Абе, да не имаш некоја мачка да ми дајш? Ти дам мачка? А, мачка немам. Ако сакаш да ти нам мачор. Чебе гош, нате? Сичором пиеше вода, ја, бе. А, бе. Абе, каква вода, бе.
Kakav je ovo i kućaško vijajne, molite? Rade. I zar ne sam ti rekao stopati da ne dojdiš sa toj maskara? Ja sem be... Sen i natjet jorsu, na? Valla i natjet mjorum. Valla i billa i natjet mjorum, Fatime. Yalnız seni düşünüyorum. Ya. Yüreğim yandı senin için, Fatime. Peja. Vallahi. Peja. Ako daješ Davijana, kad ja perdu i letaš od vas, tako da znaješ. A mi je opana u nekoj perdu vnani, Fatime, vidi kakve se kolci brli za da džgurat pred kujčava. Ajmo li pa i ti pa... Fatime, Fatime si begaš od strajčata. Aha. Ovo je Jašarbek. Jedan... Jašarbek jedan... Sarhoš. Aj, jok, be Fatime, jok. Jedan čorbađija golem je. Nogu golem čorbađija. Na zlato, na altani leži. Aha, aha. Drugi je čupina. Tača, pa nego tača kako muvi bez glavu. A ne znam ti, zašto si je brkaš strajčava? Teo. Teo, mori, ja si imala, mori, jedno strajča. Ha, koji, koji? Ah. Efendicande, moj srećan. Ah, Fatime. Fatime, canım benim. Aşkım benim. Fatime, yalnız seni düşünüyorum. Ne uyuyorum, ne içiyorum, ne yiyorum. Yalnız seni düşünüyorum, Fatime. Fatime. Da ne ova ona, şu yok akala moj teauta. Yerim. A ovo je smuklo. Da ne zini. To je Turčin. To je Turčin. Tučin, odi će ti kažem dupar, hajde se. Jašar bej, hadi git, je ić ben jalnız brakanladın mı? Ama Fatime. Sega peja, hadi. Hadi. Sikter. Ay. Ay. Şu, što cevap mene daješe Fatime? Ne vidim, da reče sikter. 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 Абе, аз не резил, тоа мене праише маскара, мене праише резил, а аз не резил, не маскара. Пеа, дајше три дена муглет на Фатиме, кажеше ти, после кажеше мене. Ајде, идам сега пијам вино кај Ангела Мртваковска. Оди, бек ефенди, написе, написе вино. Пеа, бе, ова, кундралар моја беше? Е, твој се ти е челите, твој. Само смрдише. Много смрдише. Пејо. Соте. Мраз бе, мраз. Зошто? Му праиш работа на Јашар бе, га? А, виде. Ама ако, слушай, ако. Ако, има зошто да те плајчам скапо. А и ова Фатимчо Видов. Ви удри клоците да не си правите појче Байрам сумот. Абе не сака та цеманам сладки збори. А, добро, сладка писку, вашкар. А ша сака Фатиме? Абе види, та сака свила. Види, мајка, да. Срме, кибар, бисери, злато. И гледаш ова? Ви, ова чини само три сталтани. Подарок за Фатиме од Цанде. Деве, баце, велики ги ти потежат. Сате, ај малце да го поватам. А? Ебе малце. Малце. Је. Глем, бе, глем. Ајде, слушай. Слушай, богати луѓе сте, нема шо. Ајде, слушай, Цанде, слава. Триста алтани гирдам подарувате, кој да сте некој царој, без око да ви трепне. Леле, кај си, Аджијанку, а? Да видиш како без берике чела те запусти. Еве су! А ова да го видиш, Аджијанку, а од некоја страна, па после дамлата нека те вркни. Аджијанку, а сега си драпа колчишта во прилет. Овкај ти, црекај куку шо сакаш. Вештеро нема да те чуја. Абе, тој е вапир, има пари, колку пет боли, бе. На алтани лежи. Епа, чарчи ме. И никоа што ме да изарчим. Е, бе, сатка, бе. Тишко на Цанде са тебе. Зошто? Тишко на Цанде. Абе, како ви е зелен средина? Вака, ти од едната страна, а тој, мислам, а Фатим од другата страна. И вака, само го молзите. Ако, молзете го.
Ама ќе видиме до кога машко. Нели? Аха. А шо мислиш ти, бе? Од некоја страна да му беше помошник на Цанде, а? А. Абе, жив че го изеише, бе. Сапун че го свареше за нозе, мија и неј. Аха. А ти го сакаш? Го сакам. Ко брат? Го сакам. Ти Цанде го сакаш, а? Е, бе. Го сакаш ти, не го знаеш колку? Колку? Колку шо сака човеку пијајцата. Ja. А ти си поголема пијајца од ова Фатиме. И вака како ти е... Овде си му вака закачен и се му го шмукаш. Разбра? Абајде, шо мислите вие со ваше јашар, бе? Со серенадича залажите Фатиме, нели? Цаманам. Дапе си јајца. Хајде. Ако сакате да залажите, дојдете со алтани, бе, голеце. Бе, ви си не жуличиш, бе, мор. Ко бе? Стапо? Ајде, Божи, гадро е Фидицанда. Гадро Божи. Прво, песната. Песната. Шише, шише, конјак лари, мислене за шише, шише, конјак лари, кажи, киртаки ми госта и Герданов само за 300 алтани. Да видам? Ај, види го шо, а? Браво, Соке, а? Браво, ете, таков ми те сакам. Па нема се. Но кај сме, цене? Готове, Фидицанде, готово. Да нема на тој влак. Ето е си ми. Ту е. Сад ќе го задавам. Се душа да ќе му ја дам буќе. Чути бе! Кажи. Шо е ова джунултија таму? Таму, не, Ана, пео. Пео, пео. О, пеја! Пеја! Па шо ти тува пеја? Се муташ околу куќава на Фатиме, ко прле пред магарица. Те пратил оној твојон, како беше името на оној турчино? Оној јашарме. Како? Јашарме. Дојде не да ги замачка очите на Фатиме. Слушай, пео, шо ќе ми ти речам. Значи, ако ми те зграбчам, кожичето ќе ми ти го одерам. А на твоја ефендија, мево ќе му го продупам, за да му истечи сето вино што го издохал. Ова ви го велам една за секош. Пеки, ефенди Цанде, а без силата ти е во раката. Ама да знаеш, нашио народ рекол ветро шо донесол, джаоло, однесол. Нели? Слушай, Соте, веднаш додиш кај Киртаки, без оној диамант да не ми се враќаш. Ама, слушай, Киртаки не го дава потрпа. Ама се што сака, дај му! Нели? Еле, писка, кој ги насврлат! Се! Е, ефенди Цандеве, имаш, даваш, трошиш. Море, дурима, нека се арчат, бре, пео. Е, сакува! Е, шо ти реком јас, а? Аш кон сум, ефенди Цанде, аферим, еве ти прам темане. Ама, се прашам, ефенди Цанде, абе шо ќе преиш ти, ко ќе те подбери татко ти Аджијанкула и ќе те врати назад во Прилеп, а? А да знаеш, во Прилеп многу курназлаци нема. Оти тамо има од курнази по курнази. Ја! Е, пео, пео, Бишко Мариовска, ќе си умри со тој ум. Види, пео, пео, види, ако не знаеш, ја ќе ти кажам. Курназлако, пео, е во ова. Разбираш? Ако некој се праи покурназ од мене, јас него знаеш шо? Шо? А кврц. Ќе му го свиткам врачето и ќе го платам. Дури се алтаните нема од Аджија, хима се за Цандета, со те дај ми го стапо. Ашкол сум, ефенди Цанде, аферум. Еве пак ти прам темане, абе арчето не играчка, 300 000 алтани за еден дјердан.
Ами како? Шо мислиш ти? Фати ме! Фатем да шиташ по улици! Фати ме! Заки! Заки, шебој моја! Ах, фати ме! Перунико моја! Ах, Заки, аш кам беним! Шекерим беним! Вој рунјо кари, Заки! Пандура! Hadi puštiš Caki gore. Mika, Mika! Bujrun, Caki! Ah, gori, Fatime, bujrun, bujrun, Mika! Da vidiš, Fatime, što sam ti donel, Fatime! Ah, pesi, sinu, kraspavi! Mama, bre, če te vatam! Če te vatam, če ti platam! Bez me fajča koga, gospodi, bre! Da ne umram duži, bre! Čekaj, Adžija! Adžija, došto me čovje! Gospodi! Ej, tegaj! Amori! Mamu! Tu! A ram da ti je čovjeko, mati maskara go napravi! Rezil! Da prostiš, Adžijako! Pomoća, nili? Aha! Okno te pukno! Adžija, sega majkata mu je, da mu vlezime nije trojica vav gostilnica, ali i ubo da si znalapame. Kako bi se jadi? Ustata da mi ti se pozlati bace čovjek na mjesto si bil, a lada te mlece, mlece to što si go cicao, da mi ti je živa ta majka što mi te rodila. Tako da se zrav ti živi ti tako. Buljum, sedni Adžija. Sedni. E, ovde brajča, ti će prespijame. Če čekame do deka. Efendi Cande, ne izlezi od kaj Fatime? Od kaj ona veš? Jako da je Adžija. I posle to znači nije toj cava, će mu izlezi me i će očatni me zarad. Šap! Če vidi toj. Šo? Au. Pajđa mojč. Pajđa bre. Jas. Se plašam. De prađa, što se plašiš da mu go pravi? Ame, ovo je solum be čovjek. Seja će vidiš, seja će zapala. Fenerite. Чанец от ангеле, мртва коска. Скрая да е от мене. Глейте, кай неговима се, шо ти душа сака. Аджия, повели. Тетовско, тавче, графче. Дроп сърма, мусака, сарма со телешко месо и со сланинчиња. Бацепео, може за мене расолница со попара, мало? Да те попар. Ај да ти бам селскио. Ами но вие манджи сега ми бараш попара и расолница? Шуво е. Абе, чекате сега. Мусака реков? Не. Рече. Рече мусака. Реков, еве мусака. Полека. Че е историш? Добро. Свинско печено, свинско пржено. Лута. Лута, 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 јавнија. Полне ти питерки. Лути човтина. Ех, кочански ори со пинешко. И ширден. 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 Паве ширден. Полне со ситно сецкано месо телешко. Ситно сецкано месо свинско, джигерчиња, јатки, оривче малце колку да стегни. Ти заборев. Ами вино?
I vino? Vino, vino. A kavanarečko vino. Kavanarečko belo. Kavanarečko crno. Poveli. A može i crveno? More, čovjekov džimrija. Evo, aj za tebe, kavanarečko crveno na Rigi. Čekajte. Pivate vino? Koliko će ga plaća se vova? Ojte vije kaj znajte. Jas ne idam po vas. Nema ne stvari za čupanje. Vino, crno, pa nije. Hađija, nije tamo. Ti će po sejme potroa, će pod kasnime potroa, će se pod apime potroa. Snaga da soberim, Hađija. Utre ne čeka luti krvav, boj sa tvoja stane. Ne bre, čabazi, pušti vas od tebe, čovjek si. Slušaj! Slušaj kako mirisa širdeno kaj angeleta. Evo go sega. Така малце си подврива и се капи. Плива во мрсното. Ми се смеша миризбата од сармата. Расово, убо, сторен, па ми скои на мириса. Слушаш? Абе, Луиджи, вие знаете ли како мириса графчето кај ангелета? Не! Не знаете? Не. Ајде да то знаете. Чакайте, Луиджи, голем арч, чуди ми. Не, бре, ајде. Ајде, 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 празник, ајде, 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 како празник? Си знаеш. И појче леп. Кончетаргнишко бумбара на лајна ќе го донесу. Гори бабо, стопати сум ти рекла да не ме викаш па. Шум вичи сум ја облекла, вие маш клалишта, за да не ме познаат, ќе сум женско. Кога и бабо умер, глада ми ти се пушти пак. Па ти самата, мори бабо, ме натира да се препрам во машко. Ако не треба, кажи. Треба, мор, како не требало. Да знае, не... Хирејджиите си во Виеднијенојчи, додека патувавме и спиевне заедно. Да знае, ти си женско, мислиш, ќе излезевме накрај со ни дјавони, орани, копа, се собрале со орзаци, кој од кој. Една ноќ. Е, да ти кажа. До сега не ти кажува, да не ти исплажам. А, то беше она. Губинавме Лерин, отседнавме кај Анот... Митра, Мариовката, Вејцата. Е, гледам нешто много за мене се джарило, оној греджиен. Оној се носила копат лиджен. Еде, оној греджиен от криво гаштани, а мен мрдете, криво гаштани. Та наскочи нам се, викаше. Се джари во мене, се джари. Та насковото да се джари, бабу. Во мене, де, и не исчедувај се, па ти толку. На вечерата си беше наокал вино, виното па не стој ко бочвата пустињето. Ти беше веќе заспала, ту и така, легна, першини ме, почна да мрда нешто под јамболијата, а мрда и вади да ми чкрапа со окото, чкрапа и виши така некако тешко, длабоко.
mori, babo ti se pristorilo. Pa, temnica, Borina taj dvaj mi žukala, a tebe ti se pristorilo, deka ta na skotina mignuje. Te nili ne gledaš nedaleko, mori, babo? Ne gledam, za tije raoti jako, de, vaka da ti kažem, u kaj mi se džegruvatna. A mi, ti ako veš oblečena v ženski ališta, šo misliš, sav je tvoj, mašala, vidi, mori, vidi kukaj se, moj še rezil da pukni. Mi, ti da ne misliš, mori, babo, deka paca se zabrala duri vamu, dže ne mite zaraj druzi maži, jas... Te znajme, mor tebe, te znajme. Si se zabludala po toj tvoj cande, toj pa ništo drugo ne gledaš naokolu. Ako zborom ubeše zbor. Mori, babo, a mi... Ajde, reći me, deka će onajme. A mi ako ne saka da znaj za mene, šom toliko vreme mi se nema javeno, a? Ni pismo, ni aber. Ni nekoj podarok što ga nosi redo ko na svršenica bi prati. Paco. Oh, ti paco. Oh, Maričedo. E pa to je to, zato grudka mi leži na srce. Da bi ja živi, majka ti, tatko ti tijeće. Vaka. Jas ovije moje race, što veće se tresat kodam losani. Jas, obreće zemam jedna surojica, tras po vlako neći da znaj za tebe. Kaj što pluka da ne liži, zašto te go zakolam. Mori... Eve, vaka. Babo, a mi, jas njego uži go sakam. A mi ti go sakaše, mori babo, kom kupat još mi daleše. Ovo je tvoj sande momče na mesto. Na mesto se kaža mesto. Sjebalo pelenata. Zor će se zabaravne duri vamu. Šotatka će zibaravne. Čego najme. Zemljeva će praorame kamen na kamen. Nema da ostajme. Ajde kasne me se ga će da. Ne oti mi se javi. Da si gine me na redo. Jorgo, facu si Marije. Kaj si ti došao? Mogu mi je gaj. Bega se mi da. Čekaj, kaj si ne biste došao? Dojdi se. Aj, dojdi se. Što da vidiš, dobro je? Cekaj mera. Šuće merimo. Cekaj mera. E, se vidje? Dobro je? Tako, vidi se, cekaj. Ne cini krivo. Raskamo to vas krivo. Ali krivo, ne gledaš, nemoj tuka. Zemi s penegus. Penegus, pa, evo. Brzi s... Brzi ne? Ajde. Svega vidi.
Не вас, еми стора има стедо. Ние сега овде. Овде? Еми, ако сме овде, значи под кафената на сот. Ангелета. Слушай, а да му се бупни ме на ангелета на по една ракичка. Слушай, а да и се бупни ме на ангелейца, а? Но шо не? Да. Бабачко! Ай! До дукано кив таки усте. Е, па имаш вака, ако е... Ако сме тука под ангелата, и останува фурната на Недълка. Е, бакалницата на Ставрета. Бакалницата на Ставрета и магазата на Кери. Е. Абе, на, на, абе, кокърта е станав. Много, ама не много, много. Е, не заборавис, оти киртаки има слато. Алтан, бели медзиди, талир, скапсе, копас. Шуго мириса от кангелета. Чомлек. Лук. Абе, кромит че да е? Е, лаго, кромит че е. Лук. Има муску загар. Скоро да ке гремиди. Доста лукос и кромидос, копас! Копас! Копа, да шо правиме? Опа! Чекай, бе, чекай, не копас! Како копас? Чекай, не копас! Първо мерис, после копас. Айде мерис. Сто двайсет! Сто тридесет четири! Бус, бори, енас е като икоси, алос е като триангъл тесера. Не мозе, како мозе, боси 120, цветан 134, не мозе! Боси! Чуй с него. Боса! Гри! Гри, че парти ве мой клейножец на него. Шо? Шо, шо? Еми, стора, има сте едо. Едо, едо. А овде сме де, еле? Едо, като трипа. Слушас. Дали слушас вие. Слушас празно. Празно твой кефало, микрокефало. Сега видис. Дързис. Е, гледа с ова. Ова керим паса магазин. Боже, магазин. Порисно га до киртак. Пак, порис брзо. А на бе, Йорго? Ти се смеси вече. Видис, цветан. Видис? Е, шо видис? Ако овде керим паса магазин, е? Дойдис овде дукан киртак. Е? Мора скопас. Разбира се? Не, разбира. Сега видис, дойдис. Каде видис? Гледа се на цвезда. Каде? Не е та лево, та. Ако его, јас на море, нок, можам најдам пет евхаристо цвезда. Разбира се. Јас сега, цвета не знаис каде копас. Ше се. Се се? А? Нема сгрешка? Нема. Ај, пори. Много мора с копас. Како? Мора с много копас. Копас. Копас, копас. Звиеш. Копас. Не, копас, а ти. Мора с мерис. Барсо. Ай, копас. Копас, копас, тебе, копас. Ай, барсо, некуи. Не, цуи си. Барсо. Мориша ти текна, шо побегна на сад. Ай, ай, човек, човек, човек. Ай. Абе, кои сте вие, луѓе, кај сте? Ние сме ти мачни души. Маката ни те радури од Прилеп. Али си чул ти за Прилеп? За Прилеп? Ми, кој не чул да му го прам? Току, што ампа е ватило, та сте дошле да ли вам у вас овене? Голема ампа, брате Сладо. Тики, ако имаме среќа, ами, да го знаеш, тој, шо го бараме. Да го знам? Ха. Ами,
Ова не е градешница моја, мали, шо да мислиш? Да пукниш, бре, човек, да пукниш. Зошто, бре, зашто? Мариоиција, ами јас сум од Витолиште, од Палиславовци Евдокија. Одамна сум од слезе. Од Витолиште си? Е, шрубо се, најдобре. Ами, добро, моритетко, ами, што ампа е ватло, та сте дошли да ми давамо со дома? Ти ми прашаш, е ке ти кажам, сега е вака. Е. Те не знаеш ти за некој цанде што овде живе веќе доста време, синја на джианкул од прилеп, ако си чул, во мртвачка сокаче седи, чорбаджија дот тука бидува. Добро. А, зошто ме прашувате да ме прашам сега јас вас? Јас сум него спрашеница. Ај, джене, мати од тука. Абе, со ме најдапај шаки? Од кога да му го прам почна машко и машко се спрашува? Женско е та, гале. Еј? Женско. Ова е женско, да му го прам? Женско. Тики вака поигун е во машкијалишта, кога со дни и ноји ме по ано и по патишта со кирајджи, а луѓе се какви крстени, не крстени. Па да ти кажам и крстените во такчи и недомајчини. А бре, не знаеш кој од која страна ќе ти го потпикни? Така е, тетко, за то. Туку, а, си требало осле паго да клаиш ки ти машкијалишта? Ај, дери, изобрети, бре. Чекај, дери, како резила ми, и ти си женско. И тебе некој може да топче кори. Се вели збора, бе? Слушна, слушна шо вели човеку. Да ти кажам една ноќ. Во ано, на вдовицата Митра Мариовката, а оној киреджијата та на згуб. Така легна ноќ, така решимене. И вати да ми чкрапа вресо окото, чкрапа, вака, чкрапа. Да, да то кажу, да така кој го рака во мачкија. Кој е свршеник? Кој на кого? Ја танаско хироджијата те начупува. Не, не, але да фатиш како танаско. Зборуваме за цанде на Аджијанкула. Еле, од Митроин. Од кога? А, така, така. Од Митроин? Значи тога чупува го фука. Су, мина Божик. Мина водици, а ми поклади велици постиватија. Ни се нема јавено. Па дојдовме овде, чувме дека е тука, да го најме, а преглас не пушто од себе, али е жив, али не, али мисли на свршувачка, али не. Тетко? Е? Цанде го барате вие? Да каде така, цанде? Го знам? Не, жителе. Тоа е цандета од Аджијанкула Сидму. Го знам. Абре, го знам, златни сестре ми, со цандета, јас сум лак. Ден и ноќ заедно. Мари, мамо, ме баши, жаниска. Чекай, срамот. Пошамаш, пошамаш. Абе, чекай. Абе, абе, чекайте, бе. Абе, чекайте, бе, жени, бе. Кокошки едни. Долго си кусов ми. Јас само сакам да сум на сигурно дека таа вистина женско е. Ми женско сум, ами шо? Кроце. Добро де, добро де. Вати, видо, женско. Е? И да знаете, цанде. Ефенди цанде овде е голем човек. Цел солун метари му прави. Да го суправи. Дојди вам. Еј, сега. Вие ќе преспијате овде во Анов. Ого. И утре са бајле, јас ќе ве водам во лов. Во лов? Аха. Во лов, Бори, на твојот свршеник цанде. Ти ле е тоа ми? О, мој таму, о, мој ле! Ле, господи! Колко мисла, малку бе! Ајде, де, скраси се. Да си се прекрстам да реча, мимало господ, сполај ти, господи! Мајчичке, Богородице, ќе ми ти запалам свеќа. Голема, голема, голема. Тебе, тебе, света, света Петко. На тој манистир свеќе, ќе дам две шиши на масло. Ќе дам. Ќе дам. И ти каде ли волна, ќе дам. Ќе дајш. Море, ќе дам, јак не сугаре, ќе ми го најдов, не тоа е. А ќе дајш? А бро, ќе дајш. Се рекло, роди ме, мори мајко, со среќа, па после фрли ме на буниште. А бе некои се раѓаат во палати, свила, срма, кадифе. Ама на крајот ќе ја заеба работата и оп, на буниште. А некои пак од буниште право во палата. Како кој? Тука и парата многу не помага ако не си ачик човек, ако не си отракан. Абе, слушай, брат,
имај ти овде, па ќе ги шенгаш луѓето како што јас ги шенгам моите мариовци. Мојш крал да им бидеш. Еве јас. Ништо човек сум. Ама за Аджијанкула, за Секула, за Евдокија и за Паца. Ова Паца, машала, како е налена. Абе, не сум цар, туку Господ сум ја. А за Ефен Вицанде ќе видам джаол. Оти джаолски ќе го сплеткам. Од едната страна ќе му го натопорам татко му Аджијанкула, а од другата страна ќе му ја напучам Паца. И тогаш, кај ќе ојш бе цаки, кај ќе ојш бе машко, кој ќе те вати пејо во канџите негој, Идам, одам от града, я марше, след тма, мого ме влипада. За кой утрева, пепеште, я марше, кай што право. Yeah.